Мари луѓе, душата ни е испразнија. Душата ни е испразнија. Не и повредени, и омаловажени, и понижени. Веќе празни сме. Вистински, не само во джебоите празни. Во душата не испразнија. Во душата не испразнија. Месеци еве дојдоа, само протестираме, по улици одиме, стари кои со штаки, кои не можа да излеза, зато сме помалце, луѓе во се разборени сите. Одошто се плашате? Немоштијата ова го донесе. Нема ни за лечење, нема ни за купување. Овој народ овде што стои, што гладува, луѓе има по, ода по кантите бара. Срамота е, си ги наполнија джебоите и ќе ода сеја по кампањи и ќе не бара. Ние не можеме со една мала пензија да живееме. Немаме услови, ниту струја да платиме, ниту дрва да купиме, ништо. Дома што седа сите колеги наши пензионери, ги замолувам да излезат затоа што никој нема да ни заврши работата ако седа дома. Како што иди ние се помалци излегуваме, затоа ги замолувам да излезат да го решиме проблемот. Ако не излезе никој, да знаете, нема ништо да се реши. А со владата се знае, нема разговор појче затоа што ни не прима, ни не слуша.